критериуми за постигнато ниво на спортски знаења, тема гимнастика со ритмика, партер, елемент, колот напред. Очекуван исход за ниво 2. Ученикот изведува активности кои не се колот напред, седи, стои, пешачи, игра некоја друга игра на часот, а колот напред не се не обидува да го изведе или пак да вежба. Очекуван исход за ниво 3. Ученикот се обидува да изведе колот напред, застанува во почетна положба, допира со раците на подлогата, се подпира со главата на тушек, но не може да го префрли телото преку главата и не изведува колот напред. Очекуван исход за ниво 4. Ученикот изведува колот напред од почетна положба, ги поставува рацете, се превртува преку вратот или рамото и оди во страна и доаѓа до положба на седење или странично легната положба и го изведува колот напред со превртување од асистентот. Очекуван исход за ниво 5. Ученикот изведува колот напред од почетна положба, ги поставува раците на подлогата, се превртува преку главата, телото му е склопено и доаѓа до положба на седење или до крајна почетна положба, која е иста со почетната, со асистенција мала од страна. Очекуван исход за нивот над 5. Ученикот изведува колот напред од почетна до крајна положба, самостојно, брзо и експлозивно, технички правилно и може да поврза 2 до 3 колот напред и да направи колот напред раздужно, преку рамо или слично и може да демонстрира.